Слушнав убаво претходно, аплауз за нив. Како си? Супер. Ти си исто така претседател на здружение овде во Македонија. Ќе ни кажеш ли нешто повеќе за оваа болест? Ова е болест, ретка болест и значи стеснување на крвните садови и со тоа доаѓа до притисок во гради. Ако кај нормален човек е 25, на пример кај мене е 110. Тодор е од Бугарија и тој е со пулмонална хипертензија, но тромбоемболична и е опериран, па затоа може да биде активен. Затоа еден голем апел да не се кријат пациентите, медицинските лица да ги препознаваат пациентите и да има рана дијагноза и третман, нормално. Така, вие двајца сте голем поттик за сите луѓе со пулмонална хипертензија. Тодор, како си денес? Прекрасно. Многу адреналин, многу емоција. Благодаря за поканата, благодаря за участието и виждам многу прекрасни хора. Така, ти имаш учествувано и во Бугарија на маратон, така, или? И во Българија на маратона на Скопје, на маратона на Софија ще участвам и маратона на Скопје беше многу една положителна емоција за мен. Ви благодарам уште еднаш и уште еднаш аплауз за нив, ве молам. И после некој нека каже дека не може да трча или дека нема сила да трча, е стварно, нели? Ви благодарам уште еднаш. Всеки може да трча, само да сака. Така е.